Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Како што наближуваат локалните избори, така расте и нервозата во ВМРО-ДПМНЕ, затоа што стануваат свесни дека ја немаат поддршката од граѓаните и ги чека нов и убедлив пораз. Насилничката режимска матрица е сѐ уште силно присутна во ВМРО-ДПМНЕ, како на централно ниво, така и на локално ниво. Улогата на нас, советниците во единиците на локалната самоуправа, е да предлагаме нови мерки за развој на нашата општина. Но тоа очигледно не важи за советниците од редовите на ВМРО-ДПМНЕ. На последната седница на Советот на општина Ѓорче Петров, јас бев предмет на директни и јавни закани по мојот живот и по животот на моето семејство. Пред сите советници, од страна на координаторот на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ, Славчо Мисајлески, бев физички нападнат и добив директни закани по мојот живот и безбедноста на моето семејство. Настанот уредно го пријавив во полициската станица Ѓорче Петров и за истиот очекувам разрешница. Ви благодарам.